Кренар лога се става над законот. Скандалозно носи упатство кое се коси со повисокиот правен акт. Универзитетскиот професор Борче Давитковски објаснува, ниту еден министер не смее на овој начин да интервенира во законските решенија и дека документот со кој се налага впишување етничка припадност во изводите треба веднаш да биде повлечен. Согласно Законот за матични книги, таква графа не постои. Таму си има матичен број, државјанство, родители, така натака. Значи, со подзаконски акт се врши операционализација на законот. Тоа е исклучиво противзаконито, тоа е Законот за организација и начин на работа на државна управа, исклучиво го забранува. Као министер не смее тоа. Ако иде на Уставен суд, ќе му падне. Дополнително, според експертите, етничката припадност е индивидуално чувство и не може да биде бирократски одредено. Можеби има некој чии родители се Албанци, а се чувствува како Македонец, или пак има турско име и презиме, а за себе смета дека е Албанец. Ова претставува флагрантно прекршување на основното човеково право за самоопределување. Доколку во законот постои графа, тогаш окей. Пошто не постои графа, мислам дека подхитно треба министерот да го повлече упатството, односно, јас знам зашто се прави, зашто има злоупотреба на изразување на националната припадност, но еднашка не треба ние во Македонија, врз основа на неколку негативни случаи, да земаме да ги казнуваме сите граѓани. Од Министерството за правда пак тврдат дека графата за етничка припадност била воведена за да се спречат злоупотребите при вработување во јавната администрација, односно балансерот за правична застапеност. Во графата националност ќе стои Македонец, Македонка, Албанец, Албанка и тоа е според Законот за матична евиденција. Професорот Борче Давитковски вели дека за спречување на злоупотребите мора да се најде друго решение, а не да се изигруваат законите и да се нарушуваат основните права. Административното утврдување, па дури и наметнување на етничка припадност преку изводите предизвика лавина реакции на социјалните мрежи. Ова е чиста лудост. Јас ако сега се чувствувам Македонец, од утре може да се почувствувам Албанец и да побарам промена на националноста. А ако имам интерес за вработување, без мислење, земам членска од ДУИ и се пишувам Албанец. Бидејќи партиите и националната припадност кај нас се секако на продажба преку партиски тезги, оти и самите партии се бироа за вработување. Па ние имаме пример двајцата родители да се Македонци, ама нивниот потомок се декларира дека припаѓа на етничка група земјани, што во случај родителите да се од различни етнички групи. На пример, земјанин и марсовец. Што ќе бидат децата? Како ќе се договорат? Или ќе создадеме нови етнички групи? Ајде да те видам, реши ја равенкава со сите непознати. Цела ноќ се обидував да ја решам. Решение не најдов. Само без сон останав. Спорното упатство треба да стапи во сила по истекот на 8 дена од објавувањето во Службен весник за изводите на родените, а за останатите, поради финансиски импликации, упатството ќе започне да се применува од идната година. Изводите ќе се издаваат како и досега, односно на македонски јазик или на јазикот кој го зборуваат 20% од граѓаните.